Добро вечер. Централни вести на Канал 5. Ви благодарам што сте со нас. Почнуваме со насловите. Драма во МНАФ. Непознати лица упаднале во објектот на МНАФ и нападнале вработени, објави председателот на синдикатот Тасевски. На ова предходеше изјава на синдикалецот во која најави масовни оставки на контролорите за летање. Од денеска ќе се започне со депонирање на оставки. Повеќе дилеми по враќањето на Дамева на чело на судскиот совет. Која е судбината на документите подпишани од Ѓоргиев? Пресудата е основ за поништување на соодветната одлука што се однесува на него. Воздухот во Македонија екстремно загаден. Спас се бара во ветрот. Пречи, Бога ми многу пречи. Па маската покажува доволно. Жители на Скопски аеродром се жалат дека дивовселени соседи дополнително им го загадуваат воздухот. Се палат и пластики, шишиња, не знам што све не, ама многу мирисат. Општина Аеродром вети инспекцијски контроли. Чебрен ќе ја чека новата влада. Експертите апелираат. Не морам да дадам некој да ме води, него ќе го земам, ја да му платам, он да работи за мене. Инцидент во МНАФ. Неколку лица биле пуштени да влезат во објектот од обезбедувањето, а потоа вербално, но и физички нападнале дел од контролорите, бидејќи дале поддршка на протестот и на синдикатот. Ова го објави председателот на синдикатот на контролори на летање, Александар Тасевски. Според него лицата вербално, но и физички нападнале дел од контролорите, бидејќи дале поддршка на протестот и на синдикатот. Според непотврдени информации, станува збор за лица од Чаир, на кои некој им дозволил да влезат во кругот на навигацијата, но и во самиот објект, обезбедуван од приватна компанија. Одиме со слика во близина на МНАФ, односно од аеродромот во Скопје. Маја Стојановска е таму. Па Маја, ајде да поясниме што точно хронолошки се случуваше попладнево во МНАФ и каков е епилогот, кои се деталите? Да, така Бурче, како што кажа, ние се наоѓаме во близина на Скопскиот аеродром и тука можам да кажам дека ситуацијата сега за сега е мирна, иако во инцидентот имало повредено едно лице и тоа лице е пренесено на болничко лекување. Од МВР за Канал 5 го потврдија случајот, познати се и идентитетите на лицата кои што го сториле овој напад. Оттаму велат дека денес околу 15 часот и 15 минути во полициската станица Петров лица вработено во МНАФ пријавило дека во објектот имало нарушување на јавниот ред и мир, односно дека БН, лица вработено во институцијата, заедно со уште неколку непознати лица физички ги нападнале ПБ, ЕК и БР, лица исто така вработени во институцијата. Веднаш по добиената пријава, полициски службеници од СВР Скопје се упатени кон местото на настанот и се преземаат мерки за расчистување на случајот. Ова информација прв ја објави Тасевски кој што својот Facebook профил кој што објасни што точно овде се случувало. Ние со него поразговаравме и телефонски, па предлагам повеќе да слушнеме од неговата изјава. Значи, по завршување на пресконференцијата која што беше организирана од моја страна во врска со сите оние збирувања од вчера, добив информација дека во објектот на контрола на летање дошло е две или три, не можам точно да кажам бројка, бидејќи ми се јавија колеги од работа, три возила кои што излегле лица, влегле во објектот на контрола на летање, најпрво почнале да со вербални расправи да ги напаѓаат нашите колеги кои што таму вработени и се тоа да кулминира на крај со физички напад врзене над колегите кој што е повреден, пренесен колку што имам информација во болница. Целиот случај е пријавен во полициска станица во Петровец. Веројатно се прават напори да се обезбедат видеоснимките, бидејќи имаме во објектот камери кои што се тоа го регистрирале.
Известни се министер за транспорт и врски, министер за внатрешни работи. Ние ко членство веќе се организираме и веројатно колку што дијам дека во можност е дури веќе да имаме итен состав во врска со цитови избиднувања, каде што револтете веќе преголем, тука веќе ќе сиде до крај дека ова веќе мора да се запре, мора се санкционира сите вакви однесувања на каубојци, на криминалци, не можеме како да ги наречеме, обидејќи ова наистина ги загрозува не само животите на секој ден нас како вработен, туку и животите на сите оние патници кои што прелетуваат државата и кои што самите колеги ги работат како авиони што не прелетуваат, чим некој може да влезе во нашиот објект како сака и да нападне контролор на летање за време на своите работни задачи. Така, Канал 5 инаку неофицијално дознава дека еден од напаѓачите е поранешен министер. Нападот се случи токму по денешната пресконференција на која што Тасевски заедно со вработените во МНАФ денеска пред јавноста ги истакна најголемите проблеми со кои што тие се соочуваат. Како главни ги истакна наместените огласи за вработување, самоволие, финансиски злоупотреби и притисок. На денешната пресконференција исто така беа најавени и оставки од раководни позиции во МНАФ, како поддршка на синдикалните активности и реакции за последните огласи за вработувањата, а исто така и самите вработувања на неадекватен кадар. За тоа што се случуваше денеска на пресконференцијата, предлагам да видиме од прилогот на колешката Јана Јосифовска. Ескалира ситуацијата во македонска навигација. Најавени масовни оставки на контролорите за летање. Синдикалците и вработените со поддршка за првиот човек на синдикатот Александар Тасевски, кој на пресконференција обвини дека преку МВР им се врши притисок за да се откажат од борбата против клиентелизмот и нестручните вработувања во МНАФ. Најмалку 20 до 30 луѓе, контролори на летање и техничари, од денеска ќе почнат со депонирање на оставки. Покрај пет инженери и раководители кои на 31 декември поднесоа оставки, најави Тасевски, кој не ја исклучува можноста и за генерален штрајк и затворање на македонското небо, но не во наредните неколку дена. Од денеска ќе се започне со депонирање на оставки од сите оние контролори на летање и помошници на контролори на летање кои што имаат соодветни раководни функции, инструкторски функции, шефови на смени како такви, ќе се почне со повлекување на роднините позиции од сите оние проекти во кои што истите такви се вклучени. Со самото тоа ќе се даде поддршка не само на мене во како председател на овој синдикат за исправноста во која што го водам синдикатот, ќе се даде поддршка на сите оние досегашни активности на синдикатот на контролори на летање, меѓутоа и на тие што ќе следуваат. Тасевски потврди дека бил повикан на разговор во полиција, каде му била презентирана кривична пријава, која двајцата директори Фахрудин Хамиди и Хасин Деари ја поднале против него за загрозување на безбедноста. Тврди дека не им се заканувал на директорите, а притисокот што според него тие го прават нема да ги заплаши. Дефинитивно кај директорите се покажа одреден страф. Пак ја напоменам, тој страф не е по нивните животи кои што, како што наведуваат у пријавата против мене, тука е тоа страф кој што се однесува стрикно за нивните директорски фотели. Сакам да посочам зградата што ја гледате ондека, што ја нема, џабе камерите ќе се свртат, една од само зградите кои што е мистериозно исчезна, кои што беа по проектот, кои што беа у тендерските документации дека треба да бидат изведени, кои што не се изведе никогаш, наспроти тоа се направи реконструкција на гаража од 280 квадрата, колку што ги имам сознание дека изнесува внатрешниот простор, кој што коштаат околу 400.000 евра. Според Тасевски ќе се бара оспорување на контроверзниот оглас за вработувања, која покрена лавината реакции, а ќе се спорат и вработувањата на претходни директори. За конкурсот, како што кажа, не бил испочитуван временскиот рок, селекцијата била спречена, а синдикатот не бил известен за спроведување на огласот. Тасевски побара вклучување и на трудовата инспекција, антикорупцијска и обвинителството, кои треба да ја прочешлаат работата во МНАФ.
Така, за овој случај слободно може да се каже дека е само една кулминација на настаните кои што периодов се случуваат во оваа институција. Како што веќе информиравме, случајот е пријавен во полициската станица Петровец, а Тасевски на својот Facebook профил напиша дека за случајот се запознаени министерот за транспорт и врски и министерот за внатрешни работи. Тоа се сите информации од тука за сега. За повеќе информации следете на во наредното издание на Вестите студио. Маја Становска, за последната ситуација и ескалација на случувањата во Манафти, благодарам. Остануваме нистата тема со уште една реакција околу случувањата од ВМРО ДПМН. Велат банда партиски војници на ДУИ влегла во зградата на МНАФ и нападнале контролори на летање албанци, затоа што дале поддршка на синдикатот против партиските вработувања. Кога Ахмети пее во кабинетот на Груби и си прави журка, во друга државна институција баграта на ДУИ дели шлаканици на албанци, зошто се солидаризираат со синдикатот. Ова е вистинското насилничко и криминално лице на лажните европејци од ДУИ и СДС. Делење тупаници на синдикалци ли е Европскиот сојуз на СДС-ДУИ, за кој овие две партии се залагаат? Во која друга европска држава има ваков скандал? Праша од ВМРО ДПМН. Песна, музичари и чат од цигари. Роденденска журка во кабинетот на вице-премиерот Груби. Последните случувања во судскиот совет и враќањето на Весна Дамева за прв човек не е под притисок на јавноста и меѓународната заедница, смета дел од познавачите. Тоа што сега останува отворено прашање е судбината на одлуките подпишани од досегашниот председател Сашко Ѓоргиев. Последните детали од сагата наречена судски совет ги има Андријана Лазов. Ке се оспорат ли документите на кои стои подписот на Сашко Ѓоргиев како председател на судски совет или неговото 8-месечно председавање беше легитимно, иако тој ги отфрла тезите дека неговиот избор бил нелегитимен. Дел од експертите сметаа дека по одлуката на Уставниот суд за поништување на разрешувањето на Дамева од челната позиција се отвора простор за последици преку преиспитување на подпишаните документи од досегашниот председател. За Канал 5 вела дека незадоволните страни сега може да се жалат и да ги искористат два правни лека, повторување на постапка или поништување на поединечен акт. Има они доста за избори и именувања на суди, некои што беа незадоволни, не знам дали покренали, они си има тамо кои што се незадоволни и се покренуваат и, мислам, жалба до Врховниот суд, согласно законот за судскиот совет, или некој, например, дисциплински, ако е казнет, и така натака. Значи, за секој поединечен случај, повторувам, ако поднесе барање, може ова пресудата е основ за поништување на соодветната одлука што се однесува на него. Предпоставуваме дека ќе се оспорува законитоста по однос на одлуките кои што се подпишани од страна на председателот на судскиот совет, односно од Сашко Ѓоргиев во периодот додека бил на позицијата председател на судски совет. Тука влегуваат сите одлуки, договори, дела кои што има подпишана и на кои што бил ставен неговиот подпис како председател на судски совет. И професорот Витковски и Петковска од Коалицијата за правично судење оценуваа дека одлуката на управен е правилна и очекувана. Влијание не предпоставувам дека немало од меѓународна заедница и од домашната стручна и научна јавност, иако имаше доста реакции, мислам дека судот сосема коректно и правилно и законито ја донел оваа пресуда. Граѓанскиот сектор останува секако и понатаму на ставот дека оставки членовите на судскиот совет треба да се поднесат, затоа што веќе и со одлука на суд е констатирано дека имало незаконско постапување од нивна страна. Пресудата на Управниот суд дека се уважува тужбата на Весна Дамева за нејзиното разрешување беше објавена вчера. Во неа е наведено дека биле повредени правилата на постапката во април минатата година, а немало наведено ниту образложение за таквиот потек. На итна седница досегашниот председател
Сашко Георгиев си поднесе оставка, а на негово место повторно се врати Весна Дамева. Инаку покрај тужбата, Дамева има поднесено и кривична пријава за злоупотреба на службената положба и овластување. Од Скопското обвинителство за Канал 5 вела дека се преземаа действија за проверка на наводите. Биле прибавени материјали од судскиот совет, а се врши испитување на лица. Освен ова, испратили и барања до управен за да ги добијат списите од предметот за разрешувањето на Дамева. Кривичниот суд им ја продолжи мерката притвор за нови 30 дена на осумничените киднапери за убиствата на 14-годишната Вања и 74-годишниот Панче. Во сообщението од судот е наведено дека е продолжен притворот и за таткото на Вања, кој се сомничи дека помагал во грабнувањето. Нови 30 дена притвор доби и осумничениот возач, кој го возел од Србија до Турција, првоосомничениот Лјупчо Палевски, кому му е одреден привремен затвор во затворената казнено-поправна установа Баликесир во Турција. Граѓаните во повеќето градови во Македонија и денеска се гушеа во екстремно загаден воздух. Во недостаток на конкретни, долгорочни мерки против аерозагадувањето, не ни останува ништо друго, освен да ги констатирам не екстремно високите вредности на PM честичките и да се надеваме дека природата, односно ветрот, ќе ни го расчисти смогот. Тоа вечерва во повеќе градови и се случи. Секоја зима е иста приказна. Скопје се гуши во смог, а ситуацијата не е ништо подобра ни во Струмица, Велес, Куманово, Кавадарци, Тетово, Кочани и Битола, кои исто така имаат исклучително загаден воздух. Со маглата во Скопје доаѓа и загадувањето. Децениски проблем кој ги мачи скопјани, а институциите никако не успеваат да го решат. Граѓаните реагираат дека едва и дишат и апелираат. Државата конечно да преземе сериозни мерки со цел заштита на нивното здравје. Па преси секако. Носам маска, да. Се во моментот само што не носам маска. А се движите вака надвор кој е загадено или? Не. Пречи, Бога ми многу пречи. Па маската покажува доволно. Пречи ли? Дали ви пречи? Па пречи на сите пречи. Лекарите велат дека ваквиот отровен воздух е најопасен за тие кои работат на отворено, но и оние кои се физички активни зимава. Советуваат секој слободен миг луѓето да го минуваат на планина или на места кои не се загадени. Ако веќе мораат да излезат дента, тогаш најдобро е да одберат период од денот кога е најмалку загаден воздухот. Секој можен момент, попладне, викенди и така натаму, да се излезе надвор од Скопје. Не мора да биде тоа не знам колку далеко, имаме планини во околината на Скопје, тука е водно, тука е Скопска Црна Гора, барем по неколку сати на денот да се престојува каде што воздухот е помалку загаден. На конечно расчистување на маглата и загадувањето можеме да се надеваме од овој викенд. Од Управата за хидрометеоролошки работи најавуваат ветер и дожд, но и значителен пад на температурите од понеделник. Веќе од сабота ќе имаме во текот на денот засилено југоисточно воздушно струење, така што само појава нутриска магла ќе има по котлините, меѓутоа во текот на денот ќе се расчисти, а по кон крајот на денот веќе ќе потпаднеме под влијание на циклонска активност, ќе имаме големено на облачување, така што во ноќните часови очекуваме врнежи од дожд, а снег само на повисоките планини. За енормното загадување во неколку наврати реагираа и од еколошките здруженија. А министерката за животна средина Кая Шукова најави дека владата ќе помага за промена на системите за затоплување во земјава. А една од причините за загадениот воздух е неконтролираното горење разни материјали за грејење во урбаните средини. Таков проблем имаат жителите на Скопски аеродром, кои бараат помош од надлежните да реагираат и да се спречат индивидуи дополнително да им го загадуваат воздухот. Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. Мирис на изгорени гуми и на хемикали, а понекогаш и експлозии предизвикани од запалени буци. Жителите на улицата Венјамин Мачуковски од општина Аеродром совеја мириси покрај загадениот воздух во Скопје. Се будат и заспиваат. Палењето на отпадот е во дворот на импровизираното живеалиште од делот на куќата која не е изгорела во пожар. Се загреваат со се и се што ја, колку што можам да видам. Значи, се палат и пластики, шиши, ја не знам што све не. Ама многу мириса, значи, во самата зграда не подносливо е. Не знам колку е регулирано и правно самиот објект.
тука. И по урбанистички план, колку што знам јас, тука треба да поминува булевар. Единствен спас да отворат прозорец е кога соседите се излизени. Жителите од зградата вела дека најтешко е во попладневните и вечерните часови. Тогаш нивните соседи од овој импровизиран објект палат се и се што. Вела дека миризбата е неподнослива. Станарите вела дека проблемот со оваа куќарка е стар со години. И со децени и тука живеат социјални случаи, кои во зимските денови горат се што ќе најдат, за да се загреат. Во овој импровизиран дом живеат и деца. Станарите повикуваат дека за овој случај треба да се вклучат и социјалните служби, а пред зградата на самата железничка пруга стои пораката испишана со зелени букви. Градот зелен пак ќе никне, но вела дека нема ни никулец за чист воздух, ниту спас од мирисите на изгорените предмети од нивните соседи. Тие барале помош од општината, но таму им рекле дека станува збор за имот што е во фаза на легализирање. Последниот корисник, таа жена што ја спомнав, таа поднела барање за легализација и не презема ништо се до додека, како што рекоа, не заврши овој предметот. Пред недела дена добив информација дека општината го затворила предметот, значи одбиено е барањето за легализација и дека сега им се створени условите да настапа таму со отстранување на тој остаток од опожарениот објект. За Канал 5 од Државниот инспекторат за животна средина вела дека е известен инспекторот во општина Аеродром. Од инспекторот за животна средина објаснува дека инспектори може да постапуваат за плацот доколку има отпад, а не смеат да влезат во домот. Канал 5 ги контактираше од општина Аеродром. Тие во телефонски разговор објаснија дека инспектори ќе испитаат на терен и ќе добиеме информации. Од СДСМ за загадениот воздух во Скопје ја обвинија опозицијата и ВМРО ДПМН. Оттаму пак одговорноста ја гледаат кај владата, која ветувала, но ништо не направила за аерозагадувањето. Во изминативе две години не видовме да исполнат ништо од тоа што го ведија. Ги нема зелените површини, ги нема тримпатеките и се она што подразбира заштита на екологијата, односно заштита на животната средина. И она што можам да го забележам и би сакала да го истакнам токму во овој момент е дека градоначалниците на ВМРО ДПМН изминативе денови, откако Скопје веќе се наоѓа на табела за најзагадени градови во Скопје, не сме ги виделе да излезат со ниту една изјава и со ниту еден коментар токму за загадениот воздух, а каму ли да понудат некакви мерки со кои што би се заштитиле Скопјани. Да подсетиме дека владата на СДСМ и градската власт на Шилегов на некој начин пробуваат да го уништат и системот за централно грејење во Скопје со одземање на лиценци за дистрибуција, со преработување, кој патем не знаат никаде е компанијата, а во ЕСМ во делот на топлификација на Скопје. А додека ВМРО ДПМН и СДСМ се расправаат за загадениот воздух, во кабинетот на вице-премиерот Артан Груби се случи вистинска журка. Груби на Фейсбук објави видео од својот партиски лидер Али Ахмети, на кое тој страсно пее албанска народна песна во придружба на музичари. Го поздравуваме последниот преродбеник на чело на нацијата, секогаш на вистинскиот пат. Али Ахмети, со се што е свето за албанството, на неговиот грб денеска полни 65 години. Напиша на Фейсбук Груби за својот партиски шеф Ахмети. Судбината на Чебрен е во рацете на идната влада. Откако пропадна и 14-тиот обид за изградба на хидроелектраната, експертите уште еднаш го кренаа гласот. Велат, оваа стратешка инвестиција треба да ја направи државата, а не странците. Анаторевска Мицевски.
Владата најави дека не е реално пред избори да се очекува нов тендер за изградба на хидроцентралата Чебран. Ставот на првиот финансиер без име е дека исто така и големите инвеститори сигурно би чекале почиста ситуација. А во однос на дилемите дали Македонија сама да го гради Чебран или со концесија на странски инвеститор, посочи дека и за двете опции има аргументи и за и против. Битно е да се реализира тој главен проект и на повторно на една јавна расправа дебата ќе се гледат сите аргументи про и кон, затоа што пред 20 години и денес енергетиката е сосема различна гледена од геостратешки интерес. Од друга страна пак филата е децидна. Македонија треба сама да го гради Чебран. Главниот товар да го носат квалификувани инженери, а реализацијата да биде под капата на ЕСМ или друга државна компанија, велат дел од експертите за Канал 5, откако и официјално пропадна 14-тиот тендар за изградба на хидроелектраната Чебран. Професорот од Машинскиот факултет Ристо Циconков вели дека во реализацијата на еден од најголемите стратешки проекти, главен финансиер мора да биде државата. Доколку има проблем 100% сами да го градиме, во рете да се вклучат странски сили, но со многу помал удел од она што беше планирано во договорот со грчката Архиродон. Може и со некоја странска фирма да се соработува или институција, но во секој случај водечка функција мора да има нашата држава, односно наше државно предпријатие. Во врска со претходниот тендер, кој што се темелеше на брано 192 метри, не мора толку високо да се прави. Ја не знам како дошло до тој проект со толку висока брана. Последната стратегија, хидроелектраната треба да има мощност од 458 мегавати и ќе чини негде 1,2 милиони евра по мегават инсталиран капацитет. Значи, реалната цена би била негде околу 500 милиони евра, а не милиарда евра. Циconков подсети дека иако во дамнешно време вештачкото езеро Маврово и браните, хидроелектраната Тиквеш и Глобочица се изградени токму од македонски инженери и изведувачи. Сдруженијето на инженери кое исто така реагираше до надлежните во врска со тендерот за изградба на Чебрен покрена иницијатива за законско решение, според која Чебрен треба да се гради со македонски сили. Необходна е само волја за наидните генерации да им се остави дело, а не долгови, а тоа може да се реализира со законска одлука за формирање на државно акционерско друштво, вели Димитров за Канал 5. Ако се има добра намера, се се прави. Па ако треба тоа што ни недостасува, така сика ќе го купиме од надвор. Ама вика не знаеме. Па ја не морам да дадам некој да ме води, него ќе го земам, ја да му платам, он да работи за мене. Поевтино е тоа и подобро, му правам контрола и барам само на што не можам. А покрај него кој е, ја ќе го ангажирам, ќе ставам уште наши експерти, два тројца, да учат за време на тоа. Чебрен е наш животворен ресурс. По воздухот водата е она што е најпотребно и за 50-тина години водата злато ќе вреди, вели Димитров. Инаку и натаму остана дилемата во јавноста што ги примисли грците да го градат Чебрен и зошто деценискиот проект по 14-ти пат доживеа фијаско. И годинава што измина не донесе промени во однос на борбата против корупцијата. На правосудниот систем и понатаму му се потребни крупни реформи. А со измените во кривичниот законик, кои отворено беа критикувани во извештајот на Европската комисија, дополнително беше урнисан правосудниот систем во земјава, смета председателката на антикорупцијска Билјана Ивановска. Како што најавивме, го емитуваме целиот разговор кој го направи колешката Ивана Стојановска. Госпоѓа Ивановска, пред истекот на вашиот 5-годишен мандат сте оставивте белег во оваа институција која што стана, би рекла, со една од ретките кои што не само оваа година, туку изминатите, добија позитивна оценка од извештајот на Европската комисија, но сепак комисијата за жал не нотираше напредок во однос на корупцијата генерално. Каде ги гледате и адресирате причините за тоа? 5 години поред добивавме позитивни оцени. Зошто нема понатамо ефекти од нашата работа? Затоа што ова институција не е единствена во системот. Значи, ние сме превентивен орган кој што делува, покренува иницијативи пред јавното обвинителство и пред други институции кои што се нели надлежни за тоа, но понатамо работата треба да ја завршат тие институции. Извештајот за напредокот на Европската комисија, правосудниот сектор е оценет негативно, така што, мислам, јасно е на сите. Од друга страна, перцепцијата на граѓаните е
многу лоша за функционирањето на овој сектор. И од трета страна, ние направивме анализа на правосудниот сектор за ризици од корупција, за да видиме сликата од внатре, што кажуваат судиите, што кажуваат јавните обвинители, и таа слика излезе многу неповолна за овој сектор, што значи дека таму треба навистина да се случат добри реформи. Антикорупцијска отвори повеќе предмети и покрена повеќе иницијативи за кривично гонење, но зошто ниту една од нив барем минатата година не беше процесуирана? И имате ли можеби бројка колку вкупно постапки имате покренато за време на вашиот мандат? Имаме 53 иницијативи за кривично гонење и уште 50 иницијативи за одговорност, односно за разрешување. Зошто не е покрената ниту една, не реализирана, не стасала до суд? Тоа на вистина не знам како да ви го одговорам, бидејќи не само на иницијативите од овој мандат, туку воопшто на иницијативите од оваа комисија од почетокот од 2002 не видели на предсуд. Така што на вистина не би знала да го кажам правиот одговор. Мислам дека обвинителството треба да одговори на ова прашање. Дотолку повеќе што ние покренуваме иницијативи од кога сме ги разгледале предметите, значи врз основа на подкрепувачка документација, а често пати и врз основа на ревизорски извештај, значи кога веќе две институции направиле контрола и гледаат дека има елементи за кривично гонење, мислам дека обвинителството треба малце позабрзано да ги работи тие предмети. Господи Ивановска, како ги коментирате измените во кривичниот законник и дали може би влијаат, тука мислам, обесхрабрувачки на вашата работа, со оглед на тоа што со нив дојде до застарување на повеќе случаи од висока корупција, и какви последици сметате дека ќе остават врз државата на долг рок овие измени? Па видете, со измените на кривичниот законник фактички се урни со правосудниот систем. Значи, тоа како еден силен столб на овој систем, ние го расклативме. Со експресно донесување на кривичниот закон, во рок од 24 часа и на комисиска и на собранијска расправа, со европско знаме, со сите атрибути дека е нешто што не треба да се донесе. Дотолку повеќе што ниту се изјасни професионалната јавност, ниту имаше јавни дебати, ниту пак се направи анализа за штетните последици или за било кои последици или ефекти што би се очекувале од овој закон, значи без никаква анализа, така што мислам дека ние ако имаме волја, треба сега да пристапиме кон измена на кривичниот закон, иако штетата е во голем дел настаната, голем број на кривични дела застареа, и тоа на оние, токму на оние кривични дела кои што ги откри специјалното јавно обвинителство и што влеа малку искра надеж кај граѓаните дека еве нешто ќе се случи. Има ли лек за канцерот на македонското општество, како што ја нарекуваат, корупцијата, кое тој, како да се примени и од каде според вас треба да се почне? Значи секогаш кажувам дека со корупцијата можеме да се бориме на два начини. Едниот е со личен пример, значи секој од нас, секој граѓанин на оваа држава може да пружи отпор на корупцијата, тоа да се разбираме. А вториот начин е системски, стратешки. И ние направивме национална стратегија, во таа национална стратегија определивме хоризонтални области, тоа се вработување, јавни набавки и уште 15 сектори каде што има највисоки ризици од корупција. Беа предложени околу 170 активности кои што институциите требаше да ги исполнат. Институциите сами кажуваат со кои проблеми се соочуваат, кои мерки, кои активности треба да се преземат за надминување на тие проблеми. За жал, реализацијата на стратегијата е многу ниска. Собранието веќе го изгласа и го избра новиот состав на антикорупцијска. Што очекувате од нив и каква порака би му патиле на идните антикорупционери? Значи, очекувам да продолжат онаму каде што ние ќе застанеме. Навистина, ни требаше и време, и многу напор за да дојдеме до ова ниво кое што сме сега. Иако тоа по мене не е задоволувачко ниво, меѓутоа, сепак, се издигнавме од дното, колку толку. Очекувам да продолжат понатаму и препорачувам, што да препорачам, освен да постават силен браник со својот индекритет, за да може да се одбранат од секакви негативни влијанија. Толку во Централните вести. Пријатна вечер.